Наместо да ги казнува, полицијата пазари заедно со оние што го кршат полицискиот час. Работи дуќан? А смее ли да работи? Мајки со деца си купуваат сите. Е, па да не казните. Тајно го снимавме односот на полицијата во Скопје и во Тетово. Зошто во Куманово има најголем број починати од COVID-19 во земјава? Numri është më i madh bile edhe në krahasim me kryeqytetin, i cili pos që ka numër më të madh të banorëve, por ka dhe numër më të madh të rasteve të regjistruara. Тука е најголемиот притисок да се вратите на работа и да обезбедите решение кој да ви го чува вашето дете. Дали и кога ќе се реактивираат градинките кај нас? Për aktivitete të ndryshme ne gjatë kohës së verës dhe ashtu i bëjmë jashtë në oborr. Кај дежурен стоматолог се примаат само итни случаи. Некои, значи, пациенти мислат дека се итни, а у суштина, значи, ние кога ќе ги прегледаме, не се итни. У голем број случаи и самото ставање на лек е интервенција. Кога итно е доволно итно за стоматолошка интервенција во време на COVID-19? I think we have an opportunity to define the new normal. Интервју со постојаната координаторка на Обединетите нации во Северна Македонија.